Територијата на Македонија е античко-албанско наследство, смета дел од пратениците од Албанија. Месила Дода, пратеничка во албанскиот парламент, за време на посетата на Дебар Деновиве, повика, доколку лидерот на СДСМ Зоран Заев одстапи од ветеното, итно да се обединат се албанските политички сили, со цел да се организира референдум за прогласување на самостојност на така наречената Илирида. Do të them dy fjalë në fund të kësaj ndërhyrje time dhe për një krahin që më rrin fort në zemër. Është vendi për karshi Ilirida. Krahin e moçme shqiptare që edhe emrin sot ja kemi harruar dhe dikush i thot Maqedoni, dikush i thot Fyrom, ne e ripërsërisim Ilirida. Po ja u them këtu nga krahu shqiptari kufirit, por më dëshoni që do e them shumë shpejt dhe nga i krau tjetër i kufirit, nga krau përball. Nuk do të ketë Ivanov, Gruevsk, apo ndonjë anti-shqiptar tjetër që ta ndrujnë jetën e shqiptarëve tanë në ato treva dhe ta kthejnë në Palestinën e Europës. Shqiptarët e Iliridës duhet kërkojnë të drejtat plota. Nëse Zaev të rishe dhe nëse presidenti që firmosi fundin e shtetit të vetë nuk jep dorheqen, duhet të mbledhet urgjentisht tryeza e forcave politike mbar shqiptare dhe të ndihmojnë që Ilirida të mbajë referendumin për më vetësinë. Pratenichkata Doda poraqa deka albancite ne se plašat od makedonskata vojska, bideki kako što veli, tije imale deca koji ke zimat oružje vo raka za da se zaštitat nivnite brake i sestri vo Ilirida. За скандалозни одговор на Месила Дода, денеска реагира од ВМРО ДПМН. Велат дека Зоран Заев со отпочнување на преговорите за тиранската платформа ја отворил пандорината кутија за редефинирање на државата и порачаа СДСМ да се откажат од тиранската платформа и елементите кои се содржани во неа. Албанската пратеничка Месила Дода е последна во низата кој отворено застана против македонските национални интереси. Таа му порача на Зоран Заев дека доколку се повлече од тиранската платформа, треба да се соберат се албанските политички сили за да се помогнат да се одржал референдум за Илирида. Тоа е цената на игрите на Зоран Заев со тиранската платформа, која е спротивна на највисоките државни и национални интереси. Месила Дода е пратеник во Албанското собрание од Партијата за правда, интеграција и единство, која е дел од владеачката коалиција со Социјалистичката партија на Еди Рама, кој беше покровител на платформата. Партиите на албанците од Македонија го подпишаа документот во Тирана во декември, а текстот беше објавен во целост на Божики.